30-годишен Штипјанец крадел во цркви. Од почетокот на декември лани до Божик оваа година, според полицијата, сторил 5 тешки кражби и една во обид. Оперирал во храмови во Штипот, каде земал пари и дарови оставени на иконите од верниците, се стекнал со нешто повеќе од 45.000 денари. Со намера за себе да прибави противправна имотна корист, во 5 наврати извршил тешки кражби, и тоа со употреба на сила и подесен алат, насилно отварајки ги влезните врати и влегувајки во црквата Свети Климент Охридски Света Петка, Успение на Пресвета Богородица и Покровита Богородица, од каде одзел парични средства и богослужбен крст, со што се стекнал со противправна имотна корист од околу 46.750 денари. Лани СВР Штип поднесе 26 кривични пријави за сторени кражби од верски објекти. Една од нив е во џамија. Минатата година, според статистиката, има поднесено 26 кривични пријави за сторени 29 кривични дела тешки кражби, извршени од верски објекти, од кои 28 се тешки кражби од цркви, додека една е тешка кражба од џамија. Поднесени се и 2 кривични пријави за сторени 2 кривични дела кражба, и тоа и двете се кражба од цркви. Ставот на Светата православна црква е дека не треба да се посегнува по нешто што е свето. Проблемот со кражбите во верските објекти не треба да се препушти на случајност или само на полицијата. Надлежните треба да преземат мерки за заштита на имотот. Пред 2 дена од манастирот Свети Панталемон во Кочанско беа украдени 2 црковни звона. Се уште се бараат сторителите.